6:45 часот, избирачкиот одбор на избирачкото место 2817 во Основното училиште „Димитар Миладинов“ во Центар ги прави последните подготовки за почетокот на гласањето во 7 часот. 590 926. Точно во 7, според процедурата, избирачкиот одбор го одбележува почетокот на гласањето, односно, како што објаснија, се регистрира така наречениот нулта гласач. Со тоа и почнува изборниот ден. Добре. Првиот гласач една минута по 7 е и претседателот на избирачкиот одбор. Тој е запишан како гласач на истото место на кое што и го води процесот на гласање. Прв и го тестира апаратот за читање, отпечаток од прст, кој во првиот круг избори кои се одржаа на 17 октомври им правеше проблеми. Други проблеми немаше, имаше проблеми со, многу пати ги враќавме со лев, со десен прст и така натака, меѓутоа сега многу подобро оди тоа. Изгледа тоа е поправена таа грешка и сега гласањето се оди многу полесно и побрзо. Првиот гласач надвор од избирачкиот одбор пак пристигна околу 7:15. Апаратот веднаш му го вчита отпечатокот, па брзо заврши гласањето. Па видете, во општина Центар никогаш немало проблеми. Секогаш било најдемократски, како да кажам. Посебно овој дел во центарот на градот. Што очекувате генерално од избориве? Па што очекувам? Дека победи подобриот. Оној што ќе го избере народот, тој ќе биде градоначалник. Но соседното избирачко место од спротива немаше таква среќа со апаратот. Тој до 8 утрината не проработи, па избирачкиот одбор се обидуваше да обезбеди нов. Пред училницата веќе чекаа гласачи. Па, вероватно некој технички проблем има, мислам, и не може да се почне гласањето сѐ уште. Има луѓе, помина, заминуваат некои, а колку време, не знаеме. Во Основното училиште „Димитар Миладинов“ има четири избирачки места. Во другите, утрото се гласаше без проблем. Ова се демократски избори. Секој гласа како што смета дека треба да гласа. Во општина Центар пак има вкупно 78 избирачки места, а се гласа во сите осум основни училишта и во други државни и општински капацитети кои се наоѓаат на територијата на општината. Вратите на гласачките места ќе бидат отворени 12 часа, до 19 вечерва. Во општина Центар во избирачкиот список се запишани околу 44.000 гласачи. Во првиот круг гласаа речиси 51% од нив. Денеска жителите на оваа општина бираат кој ќе го води Центар во наредните 4 години и кој ќе биде прв човек на градот Скопје. Сличен беше одзивот и во првиот круг на ниво на држава. Гласаа 51,44% од запишаните избирачи. Денеска се гласа во вкупно 44 општини и градот Скопје, а право на глас имаат 1 353 990 избирачи на 2481 избирачко место.